изберете дела. Ајде да избереме промени. Ајде да ја смениме ситуацијата во Република Македонија. Знаевме дека мора да излеземе со чесен концепт, со искрен пристап пред граѓаните. Понудивме кандидат за претседател на државата. Да ти е мерак да го гласаш. Стево Пендаровски е кандидат кој што е прифатен од сите граѓани, од сите етнички заедници во оваа наша Македонија. Сите знаат дека на 27 може сѐ да заврши. И притисок, и закани, и уцени. Сѐ да заврши и да дојде конечно слободата. Затоа понудивме искрен пристап и чесен концепт и со кандидатските листи. Еве го гледате, ни Заев, ни Шекеринска, ни Оливер Спасовски не се на листите. Знаевме дека не се работи за личниот интерес, се работи за интересите на граѓаните и на Република Македонија. Понудивме искрен концепт, кој што се вика да ја вратиме средната класа. Чесно пристапивме и чесно бараме поддршка од граѓаните. Поддршка за промени, за нова надеж, за нов почеток, за сите во Република Македонија. Средната класа ќе ја вратиме во државата. Среќата и финансиската моќ кај граѓаните повторно ќе се врати. Со нашиот глас да го испратиме во историјата, оти знаеме дека ова не е криминален филм со главна улога Никола Груевски. Ова е нашата реалност. Ова е нашата Македонија. Пред наши очи се случува овој грабеж. И на каси приман кеш, и на 1.500.000 евра примен кеш, и на купени имоти повеќе од 1.600.000 евра за три месеци или 1 милион евра за само два дена. 2046 проекти во програмата, груба пресметка, во нивната програма се 3 милијарди евра капитални инвестиции и 1 милијарда автопатите и другите проекти започнати, 4 милијарди евра. Во буџетот за четири години, за цел мандат на една влада, има 1 милијарда евра можност за капитални инвестиции и толку не се реализираат. Ние сме на страната и на вистината и на правдата. Ние сме на вистинската страна. Затоа чесно, гордо, кренато чело, достоинствено и одважно, на 27 да излеземе масовно, масовно и да гласаме за промени, да гласаме за бројот 3 и Стево Пендаровски и бројот 1 за промените, за нов почеток. Да живее Велес, да живее Република Македонија! Со години и години наназад Македонија е понижувана, деградирана, граѓаните се отидени на најниското можно ниво во делот на сиромаштијата и во делот на човековите слободи и права. Нам, сите нас, допрва ни престои главната битка после 27-ми, да ја поправаме државата, да ја кренеме Македонија и да го направиме животот на секој граѓанин овде подостоинствен.